Здраво, јас сум Боно, вашиот доктор по сурфање. Тука сум да ви покажам неколку трикови со кои што најдобро ќе го искористите вашиот мобилен интернет и ќе заштедите скапоцени мегабајти. Доколку правилно ги користите моите совети, вашиот интернет ќе трае до крајот на месецот, а вие ќе уживате во повеќе сурфање. Па, да започнеме. Вредните програмери постојано ги подобруваат апликациите кои ги користи вашиот телефон и постојано објавуваат нови и подобри верзии од вашите омилени апликации. Најчесто, вашиот телефон е нагоден автоматски да ги превзема овие верзии од апликациите, а со тоа и да го троши вашиот мобилен интернет без воопшто да забележите. За да го решите овој проблем со непотребно трошење мегабајти, сè што треба да направите е да го нагодите вашиот смартфон да ги ажурира апликациите само преку Wi-Fi конекција. Android корисниците треба да отидат на Play Store, од каде што се превземаат апликациите, и во одделот за корисничка сметка да одберат Settings. Кликнете на Auto Update Apps и потоа одберете Auto Update Apps over Wi-Fi Only. iPhone корисниците во делот Settings треба да одберат iTunes и App Store. Во делот Use Cellular Data одберете апликациите да се ажурираат само преку Wi-Fi. Сега вашиот смартфон нема непотребно да го троши вашиот мобилен интернет секогаш кога ќе излезе нова верзија од вашите апликации.